Битката за правда не се добива само со цивилен отпор, туку и со партиципација во структури кои со директно одлучување може да придонесат за остварување на целите. Негирањето дека номинацијата за столче во парламентот имала за цел доаѓање на власт звучи прилично лицемерно кога ја апострофираат официјални кандидати за влез во високата политика. Значи, заедно се боревме против власта со СДСМ. Тоест и тие беа против власта и ние бевме. Ама тие беа за фотели, ние бевме за демократија. Оние пак што ги запоседнаа, без многу напрегање околу тоа што се демократски принципи, ја импресионираат својата околина и соработниците до таа мера што на секаков можен начин се обидуваат да им се додворат. Полесната задача за поделба на тендери и на субвенции, следниот чекор е ним да им се довери решавачката улога со која тие и ќе пресудуваат. Да се дели правда на спортски натпревар не е тешко, видовте, бидејќи беа коректни играчите и од едната и од другата страна, немав јас многу работа, а да се дели правда генерално исто не е тешко ако се работи по закон. Лесно е да се работи по закон, тешко е да се функционира според узансите на етиката и на пристојноста. Критиката треба стоички да се издржи, а не дури и кога е небулозна, таа да предизвикува реакција која ја поместува цврстата граница на учтивоста, која некој друг, во некое друго време, следејќи ја како пример, може и комплетно да ја урне. Глупостите кои што ги продуцира дотичниот, не можам ја да ги пратам. Доколку сака да има малку повеќе слава, го повикувам Драган Вучич да ја обнови емисијата „Вашите 5 минути“, па нека иде малиов, нека пее таму. Кога сите мислеа дека некои навистина ја испеале својата песна, жирито ги врати во конкуренција, во тоа натпреварување во кое се очекуваше дека ќе победи гласот на разумот. На мала врата се протнаа истите пејачи кои продолжуваат со својата турбополитичка музика, во која се најважни добрите и големи гезмиња. Седнав во друштво, имав едно 40, 50 души и таму кај берберот овој Касмет Калбин, таму донесе бостан ладено дома, така водичка, тие работи, едно четири парчина од бостанот и отиде шекерот. После тоа у Јаје Паша отидовме, тоа мерџеме, турско мерџеме и тоа Искендер кебаб и се претупанив и нормално шекерот отиде архив. И на крајот, претупанети од големата политика без исклучок, жртви се оние кои се задолжени за нејзиното претставување. Главна цел на службите и за односи со јавност, и организирањето на средбите, и протоколот, главната улога е никогаш својот претпоставен да не го донесет во ситуација на блам, на брукање и така натаму. Импровизацијата и грешките за кои натаму нема никаква видлива одговорност, не се блам за претпоставениот, туку за онаа која тој ја претставува. За државата.